znači tu voljata na građanite jasno izrazena na referendum. Ne počituva ta volja i odlučija po nasiljem pad da fingira debata širom gradovite u Republika Makedonija pa da pokanat građani u Republika Makedonija so vremen prestoj so po inakva boja na kožata. Da im aplaudirat deka toa što go pravat е добро за Македонија и за македонците. А никогаш не било потешко и едва и мака мачат од први до први да скрпат. Ке приготват монархистички закон за да можат секој оној неистомисленик да го казна, да го осудат и ако малку ги критикува и ако збори против нив и нивите политики да го пратат во притвор, во затвор, затоа што само така они се научени на влада, со страх и притисоци.